Либерализацијата на македонски железници во овој момент е многу задоцнето решение. Тоа требаше да се направи уште пред 6-7 години. Ако сакавме да не стигнеме до оваа фаза, нашата железница да биде клинички мртва. Смета магистерот по технички науки Игор Коруновски. Либерализацијата де факто е најавена во нашата држава и воведена уште во 2017 година со подпишувањето на договорот за транспортна заедница во Трст, кој го подпиша тогашниот министер за транспорт и врски Сугалевски. Меѓутоа, еве веќе поминаја скоро 7 години, ние не гледаме никаква активност. Дури сега, во овој момент, се пушта тој закон во собрание за либерализација на железничкиот товреќ. Коруновски анализира дека овие 7 години биле залудно потрошени, бидејќи не се направило апсолутно ништо за да се подготват двете железнички предпријатија, МЖ Транспорт и МЖ Инфраструктура, за либерализација на пазарот. Во овој момент, во никој случај, овие две предпријатија не се подготвени за отворање на пазарот во железничкиот сообраќај. Заради тоа што конкурентите, односно другите компании кои што сакаат да оперираат во нашата држава, ќе влезат исклучиво во товарниот сообраќај. Онаму каде што е и приходот, во патничкиот сообраќај немаме заинтересирани оператори. Овие своји тврдења тој ги подкрепува со фактот дека нашата железничка инфраструктура и буквално била во катастрофална состојба, а како последен го наведува примерот со мостот на Црна река кај Стоби. И таму е затворена пругата, всушност коридорот 10 воопшто не е во функција. Замислете ако беше либерализиран пазарот и ако возеа приватни оператори, како ќе се одвиваше тој сообраќај и кој ќе ги плаќаше пеналите кон приватните оператори. Ова е уште еден доказ дека македонски железници во моментов не се подготвени за либерализација на пазарот. Коруновски решението го гледа најпрвин во итно изготвување на стручна бизнис национална стратегија со вложување на сериозни капитални инвестиции од десетици милиарди евра во железниците, како што тоа се правело, например, во соседна Србија. Но дури и тогаш, првите резултати ќе можеме да ги видиме најрано по 5 до 10 години, потенцира Коруновски.